1,5 милион евра, свој и туѓи пари, Општина Карбин си инвестирала во проекти само лани. Најголем процент од сумата е вложена во патишта со вкупна должина од 10,5 километри. Локален пат село Долни Балван, село Долно Трогерци. Изградени се 3,6 километри, инвестирано е 17 милиона 578 денари. Локален пат село Радање, врска со регионален пат Штип планина Плачковица кај археолошкиот локалитет Баргала. Пристапен пат за селото Вртешка. Изградени се 1,5 километар, инвестирано е 11 милиона 887 денари. Дел од парите се проекти кои Обштината ги започнала лани, а ќе ги заврши во текот на оваа година. Реконструкција на главната улица во селото Таринци во должина од 710 метри, мост на Кучичка река во селото Кучица во должина од 15,5 метри со регулација на речното корито од 100 метри, корекција и стабилизација на речното корито на Козачка река во село Карвинци. Со исто темпо на работа, Обштината планира да продолжи оваа година, за која приоритетите се веќе одредени. Ке изградиме локален пат село Таринци, село Долни Балван, со пешачка велосипедска патека од едната страна во должина од 2,3 километри. Локален пат село Црвулево, село Руљак во должина од 3,5 километри. Изградба на пристапни патишта до населените места во Плачковичкиот регион. И тоа во селата Калузлија, Кепекчеклија, Ебеплија, Јонуздија и во викенд населбата Плачковица. Вкупно планирани средства за капитални проекти за годинава се предвидени над 107 милиони денари или околу 1,7 милиони евра.